Најголемата американска рок ѕвезда со 40 милиони продадени албуми низ целиот свет е во Скопје уште од 1 мај. 10 камиони опрема, шест автобуси и тим од 60 луѓе. Буквално сѐ е подготвено за вечерашниот спектакуларен концерт. Редица обожаватели веќе со нетрпение очекуваат да се појави тој. Дами и господа, Лени Кравиц. Дали си голем фан на Лени Кравиц? Да. Ова ти е прв пат да си на негов концерт? Да. Да? Какви се твоите очекувања? Па, мислам дека ќе биде супер. Да, имаш некоја омилена негова песна? Да, најновата, Low. Не многу, ама доволно. Имаш некоја омилена негова песна? Омилена песна од него, да, American Woman. Па, Low. Low. Low? Колку време го слушате Лени Кравиц? Па, некаде околу 15 години и повеќе. Од првиот албум, не знам. Колку се има Лени Кравиц променето низ годините во поглед на музичкиот? Па, не знам, првите пет албуми ги слушав нон-стоп, а после тоа малку изгубив контакт и затоа вечерва сум тука. Нема криење од камерата на Еден ТВ 9 и денеска те затекнуваме токму на концертот на Лени Кравиц. Дали ти си негов огромен фан? Не. Не? Не. А тука си по кој повод? Бидејќи е спектакл и каков и да е спектакл, сакам да бидам присутен и да го видам. Која песна? А навистина не сум некој голем обожател нивен, али ме интересира и Добро, сигурно познаваш и некоја омилена песна негова, така? Така, нормално. Која ти е омилена? Не знам. Фала ти. Дали вие за прв пат доаѓате на концерт на Лени Кравиц? За прв пат, да. Да? А прв пат и дошол, кога друг пат? Така? А, кажете ми, колку време го слушате Лени Кравиц? Молам? Колку време го слушате Лени Кравиц? А, сигурно преку 30 години. Да? Да. Колку мислите дека се променил Лени Кравиц на музички план? Па има промена, не може, па недосаден ќе биде ако нема промена. Да? Така ли? Имавте ли можност да го сретнете, бидејќи тој шеташе низ Скопје, особено плоштад? Не, нема, сега некако имам проблем со нога, треба да идам на операција и хендикепиран бев, иначе обавезно ќе идам. А, кажете ми, дали сте прв пат на концерт на Лени Кравиц? А, да. Да? А, кажи ми, имаш омилена негова песна? I wanna get away, I wanna dragonfly. Дали сте прв пат на овој концерт на Лени Кравиц? Не, не, не. Во Охрид кога беше пред колку, 8 години можеби има, тогаш бевме, да. А, денеска сте прв пат на негов концерт или сте биле претходно? Не, бев и у Охрид кога се одржаше таму, да. Како споминавте тогаш? О, многу убаво. Но, не знам дали ќе биде овој пат како тогаш, но ќе видиме. Од сите земји во регионот, токму Скопје беше домаќин на ова ексклузивно шоу во светски рамки. Ако некој успеа да ги сплоти сите луѓе на едно место без разлика на верската, етничката или националната припадност, тоа го стори Лени Кравиц.